И токму не секојдневниот грабеж што се случи во НЛБ Тутунска банка ги зазема насловните страници на најпознатите светски медиуми како американскиот New York Times, британскиот Daily Mail, како и повеќе европски, американски и австралиски медиуми. Но сепак во историјата на независна Македонија се случија и други големи грабежи. Телевизија Нова графички ќе ви ги прикаже најголемите грабежи во историјата на Република Македонија кои се случиле на незината територија, а притоа биле оштетени компании или друштва кои располагаат со високи суми на своите сметки или пак честопати вршат трансфер на пари низ државата. Случајот кој е последен од ваков тип се случи неделава кога беше утврдено дека вработен во НЛБ Тутунска банка украл речиси 3 милиони евра во Франција и евра од трезорот на банката и е најголемиот грабеж во историјата на суверена Македонија. Како втора по висина на износот на оштетата, се наоѓа серијата на различни грабежи извршени во експозитури на АД Македонски пошти и на поштенските комбиња со кои се вршеше трансферот на парите. Грабежите се случуваа интензивно до пред 7 години, а вкупната сума за која беше оштетена Македонска пошта е 2,5 милиони евра. Од оваа серија на грабежи, како најголеми, ке ги издвоиме вооружениот грабеж на возило за транспорт на пари, кој се случи во декември 2005 година, кога на уличката во Скопска Топаана, под касарната Илинден, од комбе на Македонска пошта беа украдени 670 илјади евра. Трет грабеж по големина на оштетата, а втор по големина на оштетата на банка во Република Македонија, се смета во вооружениот напад врз возило марка Голф на Стопанска банка Битола, на патот Прилеп Битола, кога под закана со оружје беа насилно одземени 450 илјади евра. Следен во низата е грабежот кој на Охридска банка и нанесе штета од 200 илјади евра. Имено во септември 2014 година, тројцата вработени во Охридска банка добија кривични пријави, бидејќи во период од 3 месеци, манипулирајќи со парите со кои требало да се полнат банкоматите, од банката украле вкупно 200 илјади евра. Последен во низата е грабежот кој се случи во 2009 година и тоа во строгиот центар на Скопје, кога среде бел ден разбойници со оружје упаднаа во Прокредит банка и украдоа околу 50 илјади евра. Ете, можевте да видите во кои износи, во кои суми беа најголемите грабежи запаметени во историјата на Република Македонија. Последен е овој од пред 4 дена на Тутунска банка. Останете на оваа фреквенција, за кусо се враќаме со останатите теми во вестите.